Од 1991 година па до денес, се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се потсетиме на некои од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Денеска играме епизода број 16. Добар ден, кој се јавува? Шефкет се јавува, Шефкет е на телефон. Шефкет, од каде си? Од Гостивар. Шефкет со Ф или Шеткет со како? Шефкет. Шефкет, да, со Добро. К. Шефкет од Гостивар. Дали си спремен да играме Твоето политичко ветување звучи познато? Секако. Јас споделувам со тебе едно ветување кое што звучи вака. Ќе ја реконструираме спортската сала во основно училиште Прпарими. Во наредниот мандат ќе продолжи да се гради во Гостивар, а особено ќе се изградат многу спортски сали. Тоа е твоето политичко предизборно ветување, што мислиш кој го кажа? Мислам дека е кажано од страна на ДУИ. Да, дали знаеш кој човек поконкретно од ДУИ, кој е тамо кормиларот на општина Гостивар? Тоа е Невзат Бејта, градоначалникот актуелен на општина Гостивар. Точно така, ова предизборно ветување е дадено од Невзат Бејта во март 2013 година, кој што најави дека во наредниот мандат, односно овој 2014-2018, ќе се гради во Гостивар. Што мислиш, дали е ова ветување исполнето или не? Исполнето е, Палата го направил школот. Ајде, проверуваме на вистиномер.мк. Вртиме, вртиме, вртиме и уште еднаш вртиме. Вртиме, вртиме. Точен одговор, ова политичко ветување е исполнето. Браво! Благодарам. Навистина како Палата изгледа? Оу, прекрасно. Тадж Махал. На 21 октомври 2014 година градоначалникот Бејта заедно со раководителите на неколку централни и локални институции во село Чегране ја промовира реконструкцијата на спортската сала во основното училиште Прпарими, што и формално ова предизборно ветување го прави исполнето. За погодокот и за учеството во наградната игра од Радио Индекс МК и вистиномер.мк добиваш шолја за кафе, која што ќе биде испратена на твојата адреса во Гостивар. Те молам, остани на линија да земеме твои лични податоци. Важи? Ви благодарам многу. Во секое време, доколку и ти сакаш да играш Твоето политичко ветување звучи познато, прати мејл со име, презиме и телефонски број на твоетоветување@радиоиндекс.мк или 078 755 588, СМС со твои податоци. Твоето политичко ветување звучи познато, играме секој работен ден во 14:30 на Радио Индекс. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес. Радио Индекс.